Традицијата на организирана прослава за Денот на жената не изостанува и оваа година, напротив, се засилува. По повод 8 март, Меѓународниот ден на жената, како и секоја година, така и оваа, во голем број ресторани се организираат прослави на кои присуствуваат голем број на жени кои го прославуваат овој празник. И па договориме се, мислам, некаде или у пролет или било дека. Идеме си колешки, собереме се пензионерки, идеме. Прославуваме на старски начин, што се вика, да речеме. Она како одех на работа си, од таму одев, од фирмата си одев. Прославуваме се. Секоја година одиме во кафана во Скопје со друштво, со пријатели. Мислам, да, исто и за Нова година така одиме, се дружиме преку пензионерите во Скопје. Па, да ти кажам, тоа се едни светски традиции кои не се баш толку за прославување. Тоа е веќе едноставно ти кажала, јас кажала и да го правиме тоа. Повеќето продавници специјализирани за продажба на цвеќе изобилуваат со голем избор на разновидни цвеќиња, режани и во саксија, кои го задоволуваат вкусот на купувачите. Побарувачката е слична како и претходните години, истакнуваат продавачите и велат. Сите жени го прославуваат, па и јас. Во текот на денот работно, а потоа на, како сите жени, на прослава. Со оро, со музика. Ние сме спремни, еве како што гледате. Цвеќето е стигнато. Ние сме тука, нека повелат, сите муштерии ќе бидат услужени. Па најмногу бараат ружи. Ружата е најценета, уште некако има највеќе приоритет. И другото цвеќе и саксиското, меѓутоа ружата дефинитивно. Па од режаното имаме карамфил, ружа, крин во повеќе бои, хризантема во повеќе бои. Саксиското имаме цинерарија, имаме циклама, имаме примула. Исти ќе бидат цените како лани. Карамфилот е 50 денари, ружата 100 денари, другите да ги видиме, документите уште не се пристигнати. Ама тука, од 150 до 200 денари, од 200 денари немаме поскапо цена. Голема е заинтересираноста и во туристичките агенции кои имаат богата програма за патувања посветени на овој ден. По повод празникот 8 март, Денот на жените, туристичката агенција Автоатом има понудено повеќе аранжмани во Бугарија, Грција, Србија, Албанија, Турција, насекаде низ околината. Најактуелни и најприфатливи кои ќе се реализираат се Банско, Бугарија, Врњачка бања, Србија, еднодневно имаме до Петрич и Грција, Солун. За споредба од лани, оваа година е поголема заинтересираноста за луѓето да патуваат на страна со повеќе денови. Празникот 8 март во општина Кочани ќе започне да се слави од петок па до недела, во зависност од слободните места во угостителските објекти.